Новородинчиња родени во петиот месец во бременоста на мајката имаат можност да пораснат во здрави деца. За здрав иден живот важен е медицинскиот кадар, но и опремата. Неинвазивната опрема е важна за овие новородинчиња. Доктор Софијанова од клиниката за детски болести објаснува дека и од 24-та недела родени бебиња имаат добар живот. Таа благодарна на Македонско-Австриската бизнес асоциација за донацијата на назален современ апарат на неинвазивна вентилација. Тоа беше статистиката на мојот докторат во кој што се вели дека во голем процент доколку навреме се реагира и доколку навреме се дадат сите пред се ваква современа апаратура со која ние продолжуваме понатаму да го контролираме овој детски живот, а исто така и одредени лекови кои се даваат, квалитетот на животот може да биде дури, ако се сеќавате, и стално го напоменувам, Алберт Ајнштајн бил еден од тие примери, кој бил Алберт Ајнштајн, што значи ако навреме се реагира, ако навреме се даде се што треба за сепак, нели медицината оди напред, особено во делот со апаратурата и се подпомогне на овие деца, тоа значи дека ќе имаат квалитетен живот. Во принцип 80% од тие деца остануваат без никаков невролошки секвел. Од бизнес асоциацијата задоволни што може да им се помогне на најмалите, а нивните родители да бидат среќни и спокојни. Надворот тоа што се вели бизнес интерес, ние сите како компанија сакаме да придонесеме и за доброто на општеството и во рамките на таа навистина општествена одговорност и децата како нејзин најважен дел од неа, се одлучивме на клиниката да ѝ го подариме овој апарат кој што според зборовите на директорката на клиниката и текако ќе биде потребен во третманот на дечињата со обструкција на бели дробови. Ова е веќе буквално како да сте во Сиетл. Ако за мене беше репер пред неколку години која бе во Америка, во Сиетл и во Токио, е тоа што го има во Токио, го имам и сега тука. Бројот на предвремено родени деца се зголемува. На клиниката за детски болести најмалите новороденчиња тежат не повеќе од 1 килограм.